Но мислам дека тоа го прави спортот интересен, поготово кошарката. Има многу неизвесни такви моменти во последна секунда каде што се решава натпреварот со еден кош или со тројка или дали треба одбрана да се изигра, но јас порано сум имал многу трема во такви моменти. Бидејќи не сум бил заслужен, можеби, за тие моменти, не сум имал улога во тие моменти за екипата, можеби сум бил на клупа, а сега веќе Адреналинот расте. Да, и имам возбуда за тоа што следува. Дефинитивно сакам да е најпозитивно, ние да ја победиме утакмицата, да дадеме кош во тој даден момент и да имаме победа и па да биде секој како што треба и јас да бидам заслужен за тоа. Дали треба јас да дадам кош или да дадам точен пас и точно да изреагирам за да биде Тогаш е најголемиот притисок во кошарката, претпоставувам. Да, има многу притисок, поготово за тој што треба да го земе тој шут или да биде заслужен за кошот и за победата. И во исто време може и после тоа да се збори дека ако го промашил шутот, изгубивме. Да, секако. Тоа е неблагодарноста во Да, да, да. Има и такви моменти многу, но не може секогаш да падне кривица на еден играч.